Вкупната количина на оружје што беше уништена е 345 различни парчиња, меѓу кои најмногу има автоматски пушки, пиштоли, гасни пиштоли и помал број на оружје од други типови, како малокалибарски пушки, ловечки пушки, ловни карабини и воздушни пушки. Исто така, денеска овде во печките на Југохром беше уништена и наркотична дрога, каде што најголемо количество на уништената дрога е марихуана, 226 килограми, потоа хероин, нешто над 60 килограми, поголемо количество на таблети екстази, над 15.000, и кокаин во помала количина. Така што со оваа акција уште еднаш на јавен и транспарентен начин се уништуваат и оружјето и дрогата кои се предмет на кривични дела. Ова се предмети од кривични дела за кои постапките се завршени и тука денес сме со претставниците на сите релевантни институции.